Мора да се има минимум разбирање за однесувањето на вработените во одговорните институции. Тие сакале, ама не можеле да ја завршат како што треба работата. Оти ниту тие, ниту еден нормален систем. Не може да работат под притисок и со толку многу странки над главата. Според изјавите на царинските службеници кои биле вечерта на таа смена, имало голема гужва и системот не работел бавно и не успеале да извршат евиденција. Таков систем не само што не може да гради доверба, туку не може да евидентира ниту одговорност, бидејќи во таа долга колона е создаден сериозно голем метеж. Па најдобра солуција е за сите недостатоци да бидат виновни несовесните граѓани. Оти тие, а не системот кој лиценцира, треба да си прават инспекции. Дали некој од патниците праша, побара, дали ова возило со кое патуваат имаат интербус дозвола? Верувам дека не, предпоставам. Граѓаните требало да прашаат според вас? Апсолутно мора да прашаме. Не, дај Боже, граѓаните да почнат да прашуваат или следејќи го примерот на системот да почнат да делат ум. Оти без оглед колку и да се луцидни и саркастични, како што трнале да го слушаат нивниот глас и да ги примаат пораките. Малку фали да го прифатат тоа што охриѓани, например, му го сугерираат на својот градоначалник. И ако логиката што ја следате ги сечиме бидејќи се стари, предлагаме да почне со чинарите, тие се најстарите, дрва да крадат. Вистинска среќа е што по тој принцип не функционира скопската градоначалничка. Всушност не се знае дали таа воопшто функционира. Оти трета недела е исчезната во акција. Иако постојано учествува на промоција на некој од агилните колеги, низиниот портпарол бара да се има разбирање. Па не е 30 дена, две недели, откако ја превзема градоначалничката, би рекол, функција. Нормално е да се постави 100 дена за да се видат првите резултати и начинот на функционирање. Е, ама другите веќе газат, па дури и се откажуваат од толку големи лични задоволства што се разбира, предизвикуваат тага и мака кај гласачите, бидејќи баш поради нивниот избор. Човекот мора дури и саглам неотспан да се појавува на работа. Мандатот го започнав со неколку лични примери. Работниот ден ми започнува во 7 часот наутро. И на крајот, додека сите нешто божем работат, Дуи си одработува. Дуи држи една консистенција цело време, дури има и креативност и понуди, а ние опозиционната партија единствена понуда е да падне Дуи. Секое долго владење, значи нели има и своји аномалии, но Дуи од голем проблем во повеќе случаи се докажала дека е голем решител на проблем. Вредноста на еден систем, на неговите институции и на државата се мери според степенот на кој ги решава проблемите. Сепак, проблемите најлесно ги решава тој што всушност и ги создава.